Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Добро вечер. Постизбор на Македонија. 12 декември, вчера беше 11, се гласаше. Мирно беше, немаше проблеми. Јас не памтам толку да е мирно, толку да биде неатрактивно гласањето. Порано имаше. Па зависи се како каде бате стали. Во главно. Ова нешто малце според тоа да на медиумите на што можев да го видам, веројатно од Цивил имате многу повеќе информации кои што поради други информации недоволно добиле публицитет. Но за тоа ќе видиме подоцна Жабри Дерала. Веројатно треба да стигне да, во секој момент. Нешто не беше добар цел ден денес, бидејќи вчера беше на вистина напорен ден. А имат они досија со детали, они беа тие кои што први предупредуваа, многу акции на полицијата се случуваа поради најави, дојави, како сакаш, кажи на Цивил, односно на набљудувачите кои што беа постојано на терен на Цивил. Затоа, значи, подоцна ќе зборуваме, освен кратко, која ви е на вас па, дефиницијата клучниот, за вчерашните избори? Клучниот проблем е што имавме добрата страна дека имавме мирни избори, како што констатираше, но и натаму има многу сериозни проблеми со кои што се нарушува изборниот процес. Почнувајќи од хаосот со избирачкиот список, многу граѓани, стотици и илјадници не успеа да го остварат своето право на глас. Имаше бришени живи луѓе, а гласаа фантоми. Друг голем проблем се 37.000 неважечки гласови. Да не зборуваме за традиционалните проблеми како што се организирано транспортирање на гласачите. Што не дека ги проверуваат се агитирање на деца. Како дали не важечките дека ги проверувале нешто? Или е информациите што јас ги имам бате столе дека во Државната изборна комисија има жива дискусија дека се инсистира дел од членовите на комисијата ќе инсистираат веројатно и на пребројување комплетно, особено на оние места каде што се забележува голем наплив на неважечки гласови. Имаше многу други работи, нели, агитација од страна на деца на избирачки места. Цели семејства во некои села каде што беа наши набљудувачи беа избришани од избирачки список. Според ниви поплаки затоа што луѓето знаеле од организацијата на изборите дека тие не припаѓаат на нивниот политички табор. И многу други проблеми кои што фрлаат една дамка на овој изборен процес како и на претходните. Мирни мислев таа се да, тепачки. Да, од таа страна, веројатно едни од помирните избори во Македонија. Тие треба се решаваат. И ова со списокот беше повеќе политички договори, значи не беше расчистена до крај. Мислам дека и меѓународните наблюдувачи, мислам дека и ОДИХР и Советот на Европа го истакна ова како еден мощен голем проблем, затоа што и нивните наблюдувачи го забележале истото. Што да ги спомена институцијите, ги спомена капацитетот на институцијите е проблематичен, тоа го спомена. Генерално, околу резултатите се знае или ништо не се знае? Па како рече младичот Батестоле, сите ги победиме или сите ги изгубиме? Испадна дека сите победивме. Сега се прават некои нови проверки, ДИК постојано ова не се случило. Обично прелиминарните резултати се случува, односно се објавува секој ден во 13 час. Така беше, имало и изборни циклуси кои што били изгубчат. Така. Сега многу се доцни, пресконференции постојано се најавува и се одложува. Во 17, па се уште нема пресконференција. Сега последната информација или последната најава е за во 21 час, меѓутоа се уште не е почната пресконференцијата. Ако почне пресконференцијата, ќе се вклучи. Ајде ќе провериме да видиме. Информациите се дека
не се совпаѓаат резултатите што електронски пристигнуваа во Државната изборна комисија тука во централата. Со тие во записниците. Со тие кои што се ноѓаат во записниците. Значи, или некои од администрацијата, од општинските изборни комисии што ја хранале Државната изборна комисија погрешиле, или тоа намерно го направиле. Сега не знам. Затоа што според партиските штабови, според штабовите кои што се хранат од членовите на избирачките одбори од партиите, зборувам за поголемите партии, делегирани предложени од партиите, резултатите, например, на СДСМ беа 51-51. После тоа излезе 51-49. Па сега има некои нови информации, движења дека 51-51, па 51-50, па 52-51, па дури може 51-48, ако ДИК, евентуално, ако ДИК каже, например, на крајот, дека ДУИ може би има 10, а не 9. И албанците, односно албанските политички партии, тогаш ќе имаат 9, односно 20. 20, а не 18 или 19. Тоа е зачудувачки низок резултат за нели луѓе кои што може би не ги познаат добро приликите во Македонија, најмал скор за пратеници од албанските политички партии во историјата на плурална Македонија, можеме да речеме, така бате стоја. Да, имаме разговор ние со Никола Спасов од Рейтинг баш на таа тема, зошто, што покажа нивните истражувања, зошто албанците за опозицијата, дали за тоа што не го сакаат Груевски, го сакаат Заев или не го сакаат дури и Ахмети, односно не се задоволни од тоа што им го испорачали или како се однесувале албанските партии. Има објаснување за тоа, па ќе слушнеме од разговорот со Никола Спасов. Денеска, значи, зборуваме исклучиво на оваа тема. Што се случуваше вчера за време на гласањето и што се случува денеска со резултатите, што се случува со комбинациите понатаму, какви се комбинации се можни, кој може да формира влада, дали може да се формира влада, што ако не се формира влада, можна ли е широка коалиција, концентрациона влада, експерска влада, како сакате наречете. Партиите денеска се во изборен мол, како што беа нели граѓаните во петокот и саботите, така денеска сите партии без исклучок се во изборен мол, не коментираат ништо, само имаа по некои кратки пресконференции, меѓутоа тие беа чисто така символично да се појават, да ги види јавноста. Се друго не коментираат, сите се во исчекување, некаква неизвестност, што ќе се случи, дали ќе има промени на резултатот, 1-2, па може би повеќе претенци, или се ќе остане како што се сегашните бројки, останува да заврши тоа рачно броење или рачно читање и внесување од модерно е тоа, секаде во светот рачното броење. Нели во Соединетите држави имаше рачно броење, но тоа е демократијата. Ќе се обидеме сега, бате Столе, да одиме малку со реклами или што ќе правиме? Што преплаш? Не, имаме закажано разговор да со Александар Новаковски. Може, може дека да го добиеме. Да, го имаме веќе на телефон. Поранешен председател на Државната изборна комисија, Александар Новаковски. Новаковски, добро вечер. Добро вечер. Во Охрид сте, како е во Охрид? Па ево, сема што пристигна добро, е, така мирно. Таму гласавте, заради тоа отидовте? Не, или на... во Скопје гласам. Аха. Во Цена гласам, за друга работа сум тука. Која е вашата оценка на тоа што се случуваше вчера, бе, како поранешен председател на Државната изборна комисија? Па добро, имајќи во предвид сите извештаи, за жал се остварија моите предвидувања и сите забелешки ги даде и опсе, дека ќе биде мирен изборен ден и дека беше мирен изборен ден, но многу граѓани не се најдаа во избирачкиот список поради несоодветна методологија и кастување на податоците. Тоа е вашата забелешка. Самиот ден на гласање, да, има... во однос на предходните изборни циклуси? Па во однос на изборните предходни изборни циклуси, јас да ви кажам, од 2009-та веќе не сум дел од изборната администрација, али мислам дека голема беше излезеността, како и во предходните изборни циклуси,
сега изненадувачкият тесният резултат и ево се покажа и проблемите во Државната изборна комисия, која се уште не може да ги објави резултатите. Тоа дали се случило ова до сега? Молим? Дали се случило ова до сега? Да достигне Државната изборна комисия? Па, видите, значи за мен е малко изненадување, бидејќи 2009-та имавме заедно локални и председателски, па до 11-та бе објавени првичните неофицијални резултати во 11.30 врз основа на обработени 97%. Државната изборна комисија вчера околу 10.30 до 10.30 ги објавуваше ажурно. После тоа затаи, кој е проблемот, не знам, немам информации, али очигледно се работи за човечки фактори и недоразбирање во самата Државна изборна комисија. Колку што го знам техничкиот процес, не верувам дека си дале таква свобода да не ги собера записниците во текот на ноќта. Зајќи во кога ние бевме дел од изборната администрација, главно беше во текот на ноќта во цела вечер да се собира доверливиот материјал и да се складира во Скопје, со тоа и оригиналните записници. Сега се покажува дека моите стравувања беа точни, дека тие може би не ги примиле вечерта оригиналните записници, него ги примаат во текот на денот и сега кога ги споредуваат се јавува забуна, а тоа ствара забуна и во цела јавност во државата. Ваква забуна, дали порано се случувала да бидат различни бројките што електронски го хранале системот централен на ДИК со бројките што ги има во записниците? Тоа е грешка или може и намера некој? Видите, може да се случува, значи човечки фактор е во прашање, но Државната изборна комисија е должна оригиналните записници од избирачките одбори кои се доставени до Обштинска, па од Обштинска до ДИК да ги има вечерта. Значи, ние сме држава која за 2 часа може да се стигне до Скопје и да се достават материјалите. Ако си дали луксус и се ослонале само на електрониката, тогаш можно е да дојде до големи недоразбирања при внесот на податоците од центрите од Обштинска изборна комисија преку електронската бошта и од оригиналните записници кои сеја ги добиваат. Јас мислам дека е тука проблемот и тоа е луксус кој си го дозволиле. Се надевам дека сега врз основа на оригинални записници ќе ги внесат реалните податоци. Новаковски, едно прашање. 37.000 неважечки гласачки ливчиња објави Државната изборна комисија на табеларниот приказ за резултатите. Како ќе го оцените ова? Дали е тоа многу? Дали е невообичаено? Па видите, во колку се споредува со некои претходни изборни циклуси, очигледно е дека има голем број неважечки гласачки ливчиња, но треба внимателно да се провери дали тие неважечки ливчиња се намерно, бидејќи ние сме имале такви ситуации, но очигледно било дека луѓето намерно ги правеле неважечки од револт. Овде немам информации, ниту сум присуствувал, ниту сум во било која функција ангажиран да ги следам изборите, освен како информации кои ги имам. Тоа е работа, значи, на избирачките одбори, на обштинските изборни комисии. Точно може да се уви дали е тоа правено од револт на граѓаните или е правено од некои други намери. Значи, вака како е човек со искуство да ме прашам, очекувате дека ова ќе се издолжи, ќе се изнамачиме со гледање жалби, па одлуки, па обжалување на управен суд и така натаму? Како го гледате дека ќе се развива епилогот на ситуацијата? Јас само сакам да ви кажам нешто, дека се работи за парламентарни избори по пропорционален модел. Државната изборна комисија беше должна и можеше да излезе со првични неофицијални, напоменувам, неофицијални резултати врз основа на 100% обработени до 12 часот. Зашто тоа не го направи, ќе ги прашате НИК? Затоа што ние сме имале покомплицирани изборни циклуси,
каде биле и локални и парламентарни, па сме излегувале во 11:30. Исто симптоматично е што ниту една невладина организација која секогаш се претркуваше со ДИК, сега не излегува со такви податоци, спекулира или не спекулира дека не може со мандати, јас се согласувам, но тие буквално те надпреварувања, но која видува дека се тесни резултатите, сите херои и с неба во една вечер. И затоа сега доаѓаме до една ситуација. Прашањето е, зашто немам информација, дали ДИК ги прибра оригиналните записници од општинските изборни комисии во текот на вечерта или ги прибира во текот на денот? И каде е доверливиот изборен материјал? Но Ваковски, колку време им треба за да ги проверат, да ги пребројат тие резултати? Видите, значи нив вчера доаѓа податоците сукцесивно. Значи тие може да ги имаат од сите избирачки места, ево да кажеме 99% од избирачките места, да ги имаат најкасно до 11 часот. Значи тоа е возможно и не е нешто тешко. Молим? Не е нешто што е неостварливо, се остварувало до сега. Па како не се остварило, ви казав, значи ние имавме во 2009 локални избори, парламент и председателски избори со мнозински систем, со пет листи во Скопје, во 11:30 часот беше објавено 97% обработени, освен тие места кои не беа отворени. Денеска вие имате ситуација која вчера сите места беа отворени и мора да ги имат резултатите и записниците до 12 по електронска пошта. А во текот на ноќта Државната изборна комисија, кога во претходните изборни циклуси, кога сум јас бил и член и председател, па и други, ние сме цела вечер примале и тоа трајало до 12 сатот во текот на следниот ден. И врз основа на добиени оригинални записници сме правеле евентуални технички грешки. Но овде се работи за нешто друго. Ние денеска сме понеделник, значи пробиени се сите рокови и сега, буквално денеска, најверојатно ги прибираат записниците и врз основа ги внесуваат податоците. Од тоа ќе зависи, но на крај да завршам. Значи, мислам дека оригиналните записници се најмеродавниот инструмент кој го добива Државната изборна комисија. А евентуалните приговори, бидејќи се уште се неофицијални резултатите. Значи, неофицијалните резултати може да бидат објавени вчера, без разлика на исходот. А конечните резултати се објавуваат по завршување на постапката по жалби. Но ова веќе е симптоматично. Зошто толку се довлекува, мене не ми јасно. И мене не ми јасно затоа што има колеги ваши таму кои што порано се членови. Значи не станува збор само за новиот состав или новите членови. Јас ќе ви кажам искрено дека Државната изборна комисија е составена од 3 експерти и 6 партиски личности. Значи, тие кои ги избраја, треба да знаат точно со кое искуство располагат и како располагат. Никој не е да мисли дека во Државната изборна комисија ќе се однесува како функционер. Тоа е работа која бара, значи, нон-стоп посветеност и прибирање на оригиналните записници. Ќе се работи за огромен број на избирачки места и огромен број на лица инволвирани и огромен број лица кои се членови на избирачки одбори. Значи сега, во колку е нарушена меѓусебната доверба во Државната изборна комисија, многу тешко ќе се врати. Само да прашам, како може да не се совпаѓаат? Ќе ги внесат записниците од општинските и ќе имаме некои првични неофицијални резултати, а конечно ќе ги сопстат по приговорите. Ако ние сега го имаме овај проблем, можете да замислите кој проблем ќе го имаме по поднесување на приговори. Да, роковите
се пробива. Последна информација да ви кажам, има полиција пред Државната изборна комисија, а во меѓувреме се очекува да биде соопштен бројот на мандати кои го освоиле политичките партии. Меѓутоа, пресконференцијата повторно е одложена, не почна во 21 часот. Пред Државната изборна комисија веќе се собираат луѓе. Велат и вака, приврзаниците на владеачката партија преку социјалните мрежи повикуваат на протест за да не се дозволи, како што велат, да им биде украдена изборната победа. Еве, тоа е таа информација што можеме последна. Значи, да... клучно е прашање. Клучно е. Зашто текогаш во нашата фрагилна изборна атмосфера, а веќе е подолг период, но и кога не била така, се правиле сите напори да изборните резултати неофицијални, пазите, напоменувам повторно, неофицијални, бидат објавени, тоа не значи дека некој победил. Но кога затај органот кој се грижи за законитоста на изборниот процес и кога праќа за суштински теми под пароли да даваат изјави, а не излегуваат тие во еден момент да кажат и да стојат за тоа што го кажале, секогаш секој може све да спекулира. Значи, тие беа должни да излезат со првични неофицијални резултати, па потоа да го запазат докот во текот на денот до 12 часот да излезат со одредени на 100% работени, и тогаш сите ќе знаевме дека тесен резултатот, па ќе се објавеше дека ќе има постапка по приговори, ако има приговори, па ќе се одлучи за конечните резултати. И на крај и судот одлучува за тоа. Во моментот ДИК ја наруши целата атмосфера со запирање на објавување на резултатите во текот на вчерашната вечер. Што им се случи, одговорот треба да го дадат тие. Благодариме многу. Веќе тензии се предизвикуваат. Слушнавте информациите што ги прочитавме. Се организираат граѓани, се уште на социјални мрежи. Имам и слушател. Добро вечер. Добро вечер, повелете во Ноќниот експрес. Поздрав до студиото. До столе, а имам едно прашање да не ме слушате, гостино. А не знам дали на линија уште. Новаковски, дали се слушаме? Се исклучи, да. Треба ше веднаш да... Значи, тука, дека вот е, зашто току се должи? Значи, се должи, постои се е тука пазарење. Едно новороденче да опрашаме, само што ќе почни да збора, се знае. Значи, постои тука пазарење. Или... А до вас, господине Столе, бидете маќе по принципа, не? А вака во мнозинство, ја сум во Грчка, вам усаду, бидовска, ма Грчка се во Грција. Добро. Ако не одете вона да го замените Лапас, ако... Дали ме свекате во мовето шо? Не ме свекам, кажете слово. Мислам, ова, како Лапас исто и ова, бидете негде во средината на ова, оти. Ова, знаеш како село гори, баба се чешма. Кажете конкретно што ви е забелешката? За конкретно кого? Забелешката? За кого правам пропаганда? Бидете, ама сакав јас да му поставам прашање на слушател тамо што се јави господинов, да. Е поранешниот председател на Државната изборна комисија, Александар Новаковски. Е, сега тоа е знае вистината. И вие знаете вистината. И ние ја знаеме, сите претежно. Која е вистината? Значи, ова оди на техничка власт, техничка влада, и да се повтори она, значи готово. И после тоа е да не постои Македонија. Добро, благодарам за јавањето. Имате ли уште нешто да кажете? Немам, само не боја да го заменувате Латос, господине Столе. Благодарам за јавањето. Поздрав, да сте жив и здрав. Ајде, реклами, па да се вратиме. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат, седат по дома и ја чекаат,
За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Здраво, јас сум Вања Мицавска. Здраво, здраво, јас сум Гоце Јованов. И со нас се дружите секој работен ден од 7 до 10. Заедно да си посакаме добро утро. Здрав, природен, вкусен и единствен оброк. Готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полн вкус. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Нокен Експрес. Thank you.
032-397-707 i 397-727. Specijalni vesti, fenomenalni vesti, vladini vesti, neizvesni vesti. Ne prislušujete, slušajte radio. Slušajte Nokian Express, ne prislušujete. ДИК ги проверува резултатите, односно ги проверуваше поради сонеж за лажирање на гласовите. Велам проверуваше затоа што започната пресконференцијата на Државната изборна комисија зборува Чичаковски, ги сообщува резултатите. Ако сме во можност технички да се вклучиме директно на конференцијата во Државната изборна комисија, ќе се вклучиме. Ако не, ќе продолжиме во обичајно со она што го имаме како содржина подготвено. И уште една, уште една информација, тоа што го прочитав, еве потврда, порталите веќе објавуваат, привзаници на ВМРО-ДПМНЕ вршат притисок врз ДИК, зависи се од која страна, кој портал, која страна го објавува. Другите ќе објават дека сакат да биде се регуларно поддршка и да, правдата да биде задоволен. Десетина привзаници... Да бидеме на средината. На власта, веќе го протестираат пред ДИК. Не фаќа Аркхотелото. Што се случува сега с Аркхотелото? На Фейсбук напишав пост на Тропеновски и другите колеги, велам, вечер ќе видиме медиумите какви ќе бидат. Дали во наводници ќе помине тој период на неслобода, на пранки од Аркхотелото, чисто мандат ќе се врати слобода, ќе се врати во слободна дивензија, или се уште тензијата, неизвестниот изборен резултат, ќе влие и на однесувањето на медиумите. Значи, вечер во оние кои што гледале вести, веќе можат, јас не бев во можност, бев во радио тука, не бев во можност да видам. Ако видов, ако гледав, ќе каже веќе проценка дали се враќа се постаро или сепак изборите оставиле трага и на медиумите кои што ќе бидат малку поизбалансирани од она што беа пред изборниот период. Петрит, има ли на Твитер нешто? Имаше доста вчера. Па имаше интересни твитови. Текот на денот и после тоа, особено кога се сообщува резултат. 40.000 не знаат крукче да нацртаат. Ето такво ни е образованието, еден твит. Владко Василј вели дека сега на ДПМНЕ му остана да прави коалиција со албанските партии за заедно да не спасат и конечно да стават крај на обидот за федерализација. Катица Кивлавкова, толку ли беше тешко да се свати и изброј дека само обедината опозиција има шанси да собори автократски режим кој не бира средства да обстане. Слободан Јаќовски или Јаковски беше. Може и ваква перспектива, опозицијата замалку не ја победи најбогатата партија во Европа. Се вклучуваме во Државната изборна комисија, одрежија ми се јават. Имаме ли сигнал? И 20 гласа или 37,81%. Коалиција за правда има освоено 1239 гласа или 0,66%. Коалиција Алијанса за албанците има освоено 7355 гласа или 3,92%. Либерална партија има освоено 429 гласа или 0,23%. Коалиција ВМРО за Македонија има освоено 4951 глас или 2,64%. Движење Беса има освоено 5163 гласа или 2,75%. Политичка партија Левица има освоено 2001 глас или 1,07%. По извршената симулација во изборна единица 5, Социјалдемократски сојуз на Македонија освојува 9 мандати. Коалиција ВМРО-ДПМНЕ освојува 9 мандати. Коалиција Алијанса за албанците освојува 1 мандат и Демократска унија за интеграција ДУИ освојува 1 мандат. Во изборна единица 6, коалиција ВМРО-ДПМНЕ има освоено 26.135 гласа или 16,55%. Демократска албанците ДПА има освоено 16.225 гласа или 10,27%. Демократска унија за интеграција ДУИ има освоено 40.599 гласа или 25,70%.
Социјалдемократски сојуз на Македонија има освоено 25.828 гласа или 16,35%. Коалиција за промени и правда има освоено 239 гласа или 0,15%. Партија за демократски просперитет, ПДП, има освоено 1142 гласа или 0,72%. Коалиција Алијанса за албанците има освоено 17.970 гласа или 11,38%. Коалиција ВМРО за Македонија има освоено 919 гласа или 0,58%. И движење БЕСА има освоено 25.054 гласа или 15,86%. По извршената симулација во изборна единица 6, коалицијата ВМРО ДПМН освојува 4 мандати. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија освојува 3 мандати. Движење БЕСА освојува 3 мандати. Коалиција Алијанса за албанците освојува 17, освојува 2 мандати и Демократска партија на албанците освојува 2 мандати. Да. Уште еднаш во изборна единица 6. Демократска унија за интеграција ДУИ освојува 6 мандати, коалиција ВМРО ДПМН освојува 4 мандати, Социјалдемократски сојуз на Македонија освојува 3 мандати, движење БЕСА освојува 3 мандати, коалиција Алијанса за албанците освојува 2 мандати. Нокен Експрес. Назад сме во студиото Нокен Експрес на канал 77 со Столе Наумов, Петри Царачини. Слушнавме дел од пресконференцијата на Државната изборна комисија. Распределбата на мандатите беше соопштена, успеавме да чуеме дел петката и шестката. Петката и шестката. И слушнавме дека надвор пред Државната изборна комисија очигледно и очечујно има толпа на собрани граѓани кои што се слушаа како извикуваат, го извикуваат името на владеачката ВМРО ДПМН. Какви се да го кажам за слушателите, така испадна, значи веднаш има превклучување на правнешниот председател на Државната изборна комисија Новаковски. На кого не му е местото во ова друштво? ВМРО ДПМН, СДСМ, ДУИ, Достоинство, Левица или ПДП? Значи, повторно, на кого не му е местото во ова друштво? ВМРО ДПМН, СДСМ, ДУИ, Достоинство, Левица или ПДП? Имаме некој или повторно сме вклучени води. И само една напомена дека од изборната единица 7 во моментот се обработени 86,96% од избирачките места. Ги очекуваме во текот на денешниот ден да пристигнат и оригиналните записници од ДКП-ата до Државната изборна комисија и врз основа на оригиналните записници за сумирање и утврдување на резултатите, кои ќе ги добиеме во 10 избирачки места кои ги очекуваме, ќе бидат сумирани и резултатите од гласањето во изборна единица 7, по што ќе излеземе со првични резултати во однос на гласањето во изборна единица 7. Во однос на конечните резултати од предвремените парламентарни избори 2016 година, Државната изборна комисија ќе ги објави веднаш, а најдосно во рок од 24 часа по завршувањето на целата постапка по прилог. Ова е наспира јасно. Не слушам преподаток, колку неважнички ливчиња има. Слушам две опција. Дека има поприличен број, над 30.000. И така тоа може да се случи при сите тие обуки на избирачките одбори и упатствата што ги дадовте и вие што растете за гласачите се разбира, да да нема толку број неважнички ливчиња, кои што сериозно може да влијаат врз резултатите. Во однос на податокот за неважнички гласачки ливчиња, сакам да ви известам дека се генерираат и податоците кои се внесуваат до записникот број 16, а каде што една од рубриките е неважнички ливчиња, кога ќе бидат генерирани извештаите, истите ќе бидат ставени достапни за јавноста. И тоа сакам да потезирам дека
гласање, односно правењето неважечко гласачко подивче, е исто така став на гласачите и не може директно да се подведе на вина на едукација на изборните органи од страна на Државната изборна комисија. Напоменувам, тоа може да се протокува и како став на еден дел од избирачите во Република Македонија. Да, но господине Чаковски, во тие нерегуларни ливчиња има и заокружени ливчиња со црно пенкало. Тога што би било пропуст на сите што се... До Државната изборна комисија немаме стигнато приговор и известување од грегани за вакви случаи за кои што ви изборувате. Напоменувам, според првичните резултати од предвремените избори за претседници во Собрание на Република Македонија одржани на 11 декември 2016 година и тоа врз основа на оригиналните записници за сумирање и утврдување на резултатите кои ги примавме во текот на денешниот ден, како и по првично извршената симулација на првичните резултати од страна на Државната изборна комисија, распределбата на мандатите, односно добиените мандати од подносителите на листи на кандидати за овие избори е следната. ВМРО ДПМН е 51 мандат, ДПА 2 мандата, ДУИ 10 мандата, СДСМ 49 мандати, Коалиција Алијанса за албанците 3 мандати и БЕСА 5 мандати. Уште еднаш. Значи, по извршената симулација на првичните резултати, стакнува првични резултати, ова не се конечни резултати. ВМРО ДПМН има освоено 51 мандат, ДПА 2 мандата, ДУИ 10 мандати, СДСМ 49 мандати, Коалиција Алијанса на албанците 3 мандати и Движење БЕСА 5 мандати. Немаме до Државната изборна комисија, немаме стигнати такви информации за тоа дека неважечките ливчиња се концентрирани во некои избирачки места или во некои изборни единици. Коалиција Алијанса за албанците 3 мандати. Очекуваме финалниот извештај на денеска е прелиминарната изјава. Очекуваме финалниот извештај каде што се наведува и заклучоци и препораки за да може да видиме точно во кои сегменти на изборниот процес е потребно да се подобри работењето како на Државната изборна органа, Државната изборна комисија, така и на општинските изборни комисии и избирачките одбори. Ова се медијски спекулации, јас лично ги доживам како притисок врз мене. Јас сум овде непрестано 3 дена во просториите на Државната изборна комисија. Веќе во текот на денешниот ден пристигна и првите приговори од одредени подносители на листи на кандидати. Меѓутоа тие се од незначителен број. Напоменувам, од незначителен број. Ова е со основа на 86% од обработените податоци. Ова е со основа на 100% обработени податоци и се еднаш напоменувам. Седма изборна
ексклузивно беа објавувани во текот на вчерашниот ден, беа врзоснувана днес по електронски пат. Ова се првични резултати врзоснува на обработени оригинални записници од општински изборни комисии. По тие причини и Државната изборна комисија беше потребна неколку часа за да може да ги обработи сите оригинални записници од општинските изборни комисии кои ги примавме почнувајќи од доста синоќа па по текот на целиот денешен ден. Од Локеска, од прочувањето на гласањето. За високото изгрижба са дали стандарската група ще бяхте Нокен експрес. Се враќаме во студиото, со нас Џабир Дерала, председател на Цивил Центарот за Слобода. Добре дојде, Џабир. Добро ве најдов, драги колеги. Џабир, го слушнавте, Чучаковски, на крајот. Сублиматот беше 51, 49, СДСМ. Дуи 10, значи дуи не е 9, нито 8, туку 10. БЕСА е 5, веројатно. Алијанса 3 и ДПА 2 пратеника. Предходно имавме разговори со поранешниот председател на Државната изборна комисија Новаковски, кој што го оцени како мошно индикативно или сомнително, невообичаено доцнењето на објавувањето на резултатите од страна на ДИК и се прашуваше дали е тоа поради доцнењето на оригиналните записници. Еве го слушнавме Чичаковски дека сега е направена проверка на резултатите врз основа на оригиналните записници и дека оваа симулација ова е тоа на тие резултати. Каква е вашата оценка и за вчерашниот изборен ден и во однос на сето ова што се случува во Државната изборна комисија? Добро, за тоа можеме да зборуваме многу долго и предпоставувам дека за тоа и нема ни толку време во оваа емисија и да не бидеме премногу здодевни. Јас би сакал само да кажам во една сублимирана форма дека вчера имавме многу тежок ден. Не ние како организација, туку ние како граѓанки и граѓани на Република Македонија. Македонија имаше тежок ден заради тоа што не сите гласачи, не сите граѓани кои се појавија на гласачките места можеа да го остварат своето право на глас. Да не подсетуваме дека правото на глас е фундаментално право на политичките права на сите граѓани, на еден нормален човек во оваа планета. И тоа право им беше ускратено на голем број луѓе. Само нашата организација, која број околу 300 наблюдувачи, успеа да дојде во комуникација со над 2000 граѓанки и граѓани кои се жалеа на тоа дека предходно биле во избирачкиот список, она што го провериле, а после тоа кога стигнале на самото избирачко место, тие таму не биле. Државната изборна комисија ни во изминатите месеци кога сериозно алармиравме на проблемите со кои се соочува самата ревизија на избирачкиот список, не успеа да се излече од своите политички лавиринти и не успеа да даде квалитетен одговор на барањата на јавноста, на барањата на стандардите, барањата на законот на крајот на криштата. И тоа ние и кажавме исто така во соработка и во консултација со токму споменатиот Новаковски, кој често е наш гостин експерт. Ние знаевме дека на овој ден ќе има големи проблеми со избирачкиот список. Освен тоа, да не го елаборираме тоа, освен тоа, ние бевме сведоци како организација која наблюдува избори неутрално, непартиски и веќе долги години во соработка со ГОНГ од Хрватска, значи еден светски авторитет во изборното наблюдување, чии експерти беа во состав на нашиот пресцентар и нивни наблюдувачи беа на теренот, утврдивме дека имавме ден исполнет со сериозни нерегуларности, почнувајќи од подкуп на гласачи, кршење на изборниот мок, тој како и да не постоеше. А не ли лапсија? По ваша дојава, по ваша најава. Значи, полицијата, ако може да направиме тука дигресија, полицијата прв пат, откако постои Македонија, ја видовме како работи професионално. Може би не во целост одговори на сите дојави и сето тоа, меѓутоа, во еден голем број случаи, видовме полиција која на вистина работи својата работа.
За разлика од поранешните изборни процеси, кога полицијата беше дел од нашите извештаи, како злоупотребен дел од државната администрација. Имавме неколку апсења, неколку приведувања, кои се однесуваа токму на фотографирање на гласачкото ливче, што е сериозен прекршок. Имавме приведувања во поглед на подкупот на гласачите и исто така имавме неколку интервенции на полицијата кои се однесуваа на други нерегуларности, како што е попречување на гласањето, јавно гласање и така натаму и така натаму, вклучувајќи и една и еден случај на бесправно лишување од слобода на наш наблюдувач, каде што тројца полицајци интервенираа и го ослободија нашиот наблюдувач кој беше задржан од партиски активисти кои не сакаа да му дозволат пристап на нашиот наблюдувач. Замислете, на тоа избирачко место излезноста е 100%. Имавме уште неколку такви ситуации слични, некои поблаги, некои посериозни. Имавме една закана со убиство на еден наш наблюдувач во едно скопско село, каде што се вели, аха, ова ли е наблюдувачот на цивил? Ајде да ја фрлиме во канал. Ајде да се насмееме, не ви е прв пат. Не ни е прв пат, меѓутоа имаме над 30 попречувања и сериозни закани по нашите наблюдувачи, што е повеќе од двојно повисока бројка од инциденти отколку во предходните избирачки процеси. И тоа е алармантна ситуација. Во еден дел од овие проблеми и инциденти што ги имавме, дури и самите избирачки одбори беа актери во тоа. Значи, избирачките одбори многу чудно се однесуваа, дел од нив. Дел од нив, наистина, убаво си ја завршија целата работа. Ве попречува, ги попречува вашите... Еден дел, имавме, во неколку случаи имавме задржување на овластувањата на нашите наблюдувачи, што е бесправна постапка, и во еден случај дури имавме фотографирање на документите на нашите наблюдувачи, што е полно надвор процедура. Кои се вашите препораки? Слушнав местранците што велат на капацитетот на институциите се фокусираат. Еве, например, ке опрочитам Бели. Изразивме загриженост за капацитетот на ДИКО. Потенцира дека е необходно со реформи и подобрување на капацитетот на Државната изборна комисија да се постигне за да се спроведат избори. Ние истакнавме загриженоста на наблюдувачките тимови за административните подготовки на изборите и ја повикуваме следната влада да работи на подобрување на капацитетите на ДИК и да ги реши структурните и правните проблеми со избирачкиот список. Токму така, ова изјава на амбасадорот Бејли е на некој начин потврда на нашите долгогодишни заложби. Токму во поглед на институционалниот капацитет на Државната изборна комисија, се разбира ни за други институции, но да не ги зборуваме сега нив, се работи за тоа дека ние предупредувавме дека Државната изборна комисија, без оглед на огромниот број вработени, без оглед на уште поголемиот број стручни соработници кои хонорарно, за добри хонорари соработуваат со Државната изборна комисија, без оглед на огромниот буџет на Државната изборна комисија, без оглед на над 30 подрачни единици, канцеларии, вработени луѓе, возила и сето тоа, Државната изборна комисија не успеа да одговори на основни прашања и на основни потреби. Нешто што, извинете, ама Државната изборна комисија институционално гледано изгледа како еден навистина мамут кој дигестира многу пари, кој има многу мускули и сето тоа, ништо тоа не користи. Ако го послушате Новаковски, што го споменавме. Да, Новаковски се спомена дека до сега не се случило оригиналните записи да не бидат пристигнати во Државната изборна комисија. Не се случило. Не се случило. Зборуваме за човек кој има навистина сериозно искуство во оваа сфера. И кога вам Новаковски исто на една конференција што ја организираше Цивил на почетокот на изборната кампања пред повеќе од 3 недели. Имате ситуација во која што сега законски Државната изборна комисија има највисоки ингеренции од било кој состав на Државната изборна комисија од почетокот на постоењето на независна Македонија. Значи, зборуваме за ингеренции кои се високи, навистина сериозни, и од кои ниједна не е искористена во изминатите месеци. Од каде е тоа? Дали се работи за институционален, правен капацитет или се работи за плетеност во политички
лавиринти кои што едноставно, од кои што едноставно Дик не успеа да се излече. Добро прашање, за ги задржиме нашите слушатели уште малку. Можеме да одиме со малку реклами, Батисполе, па се враќаме во студиото со Џабир Дерала од Цивил. Ке расчленуваме малку и околу тоа што треба да се направи, бидејќи Македонија очекуваат изборни циклуси, веројатно многу близко во иднината. Многу близко. Локалните, а може би ќе имаме и нови парламентарни. Останете со канал 77 и Nokian Express, реклами. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Радиовизија ви представува Nokian Express втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Nokian Express на канал 77. Понеделник и среда, 21 часот, на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Универзумска хармонија и естетика. Природно убави покриви на столетието. Тондах. Број 1 за керамиди во Македонија. Тондах. Дојдовте? Повелето, повелето. Ве замолив да дојдете денес за да ви го представам нашето ново оружје. Комплетно новиот Peugeot Expert, опремен со 1.6 глухади и мотор со 95 конски сили и ултрамодуларен простор, кој може да достигне до 6,6 метри кубни. Новиот Peugeot Expert, неговата мисија е твојот бизнис. За повеќе информации ве очекуваме во салоните на Peugeot. Peugeot.mk. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Најлудата ноќ во годината поминете во угостителскиот бисер во Источна Македонија, Амор Кочани, за само 1690 денари, забава со Феникс и Виктори Бенд. Забава на 1 јануари со комплетно мени за 750 денари. Резервации на 033-279-900 и 077-660-835. Срекна нова со Амор Кочани. Дочекајте ја новата 2017 година за само 2000 динари со неограничен пијалок и совршена храна, надополнета со нутите на амбасадорите на добрата музика Коки и Тајфата. Резервирајте веднаш на 034-609-650. Хотел Вила Парк Струмица. Зули Груп Гостивар. Целосна изработка на стаклени прегради за застаклување на балкони. Стаклени прегради за одвојување и спојување на простории. Зули Груп со најнови системи на стаклени и алуминиумски огради. Монтажа на перголи и тенди со осветлување по најниска цена во Македонија. Зули Груп Гостивар 042-221-924. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигнал за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Лент сервис, најдобриот извор за чистење, деловни објекти, болници и училишта. Генерален дистрибутир за Македонија на светски познатиот француски бренд Аниос. Средства со двојно дејство за чистење и дезинфекција. Вашето решение за беспрекорна хигиена. lent-service.com 02-255-0157. Дами и господа,
LED Light ви го представува VTEC. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста. Мека, а силна. LED технологија, која малку троши. VTEC свети како сонце, а троши како свеќа. LEDLight.mk. Не обрнувам внимание. Секаде ми е дома со мебелот од Home by Almac. Дизајн на вашиот дом и голема понуда на сите видови мебел. Индустријска зона Василево, Струмица. Almac.com.mk. Вашата удобност е наша грижа. Уживајте во дом од Almac. Зашто со нас секаде е дома. Хотел Еми е новата струмичка локација за состанок, веселба или релаксација. Хотел Еми нуди модерно примени соби, апартмани и два луксузно дизајнирани ресторани за свадби и секако вид свечености. Hotelemi.com за нови спомени. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушайте радио. Слушайте Нокен Експрес, не прислушувајте. Еве, веќе погодиле неколку луѓе, неколку слушатели, неколку читатели, гледачи на YouTube. На кого нема место во ова друштво? Во морда поне сада само дуи достоинство, левица и ПДП. Имат логика, вели, на достоинство, левица и на ПДП. Тие не освоија партенички места. Да, тоа им беше и интенцијата. Да. Е, сега, тука бара читање, знае, макар што на интернет можат многу лесно да го проверат тоа. Најмногу гласови на парламентарни избори, една коалиција или партија во Независна Македонија освоила во 2008, 2002, 2014 или 2016. Јас се кладам на 2002. Одговорите се точно или неточно. Според уставот, новиот парламент треба да се констатира најдосно 20 дена по одржаните избори. Конститутивната седница ја свикува председателот на собранието од претходниот состав. Председателот на државата е должен во рок од 10 дена по конституирањето на собранието да го довери мандатот за влада, која треба да се формира во рок од 20 дена, односно тој што ќе го добие мандатот во рок од 20 дена да формира или да не формира ако не успее влада. Точно е тоа или неточно? Џамир спомена студиски патувања. Веројатно на многу места си бил токму баш за следење на избори, како работат набидувачите, како работат државните изборни комисии. Па го напомена примерот со Германија. Можно ли е толку рано, дури во 9 часот или 15 до 21 часот, да бидат готови резултати? Добро, сега ние зборуваме за едно високо организирано општество, за еден високо организиран професионален апаратус кој ја одржува државата. И во услови ние имаме сериозно очекување на тие граѓанки и граѓани таму кои го платјаат со данок редовно и очекуваат од државата да одговори исто толку квалитетно колку што тие квалитетно ја платјаат. Платјаат, да. И во таа смисла државата го ја исполнува својата обврска, бидејќи доколку не ја исполни својата обврска, тогаш ќе има луѓе на улица кои нема да се заменат од таа улица додека државата не го реши проблемот, да се разбереме. Тоа се освен тоа што се високо организирани општества и држави, нели има разлика меѓу двата поима, се работи и за општества во кои граѓанската свест и политичката култура се на стратосферски високо ниво. И ние сега тука имаме една друга ситуација. Малку е тажно да споредуваме. Ке зборуваме за вашите забелешки уште малку, меѓутоа вашите снимени ситуации од состојбата вчера. Но имаме еден интересен твит кој зборуваме веќе за вика Коприва да појаснам. Електронските записници на општинските изборни комисии не се совпаѓаат со тие на ДИК, што значи дека ДИК рачно пребојува гласови. Ко турска серија. Побито ќе биде што предлагате конкретно. Веројатно и пораките од амбасадорите се во таа насока да се направат реформи. Што вие предлагате во таа насока? Благодарам за таа можност, бидејќи секако дека знаете, ка цивилна организација која негова вокабулар кој воопшто не е нежен, туку е близок, односно истоветен со вистината, така што ние во принцип ние не предлагаме, туку може да се каже дека бараме.
Mm-hmm. Ние не молиме, не апелираме, туку бараме. И сме организација која секоја знае да тропне на масата многу сериозно. И тоа ако треба со тупаница, бидејќи ако ги имаме аргументите и фактите в рака, ние не се срамеме и не се плашиме да ја соопштиме. Да, ниту вистината, ниту фактите, ниту пак нашите барања. Ние не правиме никому услуга и ниту се плашиме од некого. И заради тоа, нашите барања се секојаш строго јасно и недвосмислено формулирани. Еве ги нашите барања. Повторно, целосно пребројување на гласовите. Се работи за 1 милион гласови. Колку и да сме преморени во цивил, пробоно ќе им ја завршиме ние работата, ако сакаат. Повторно пребројување? Повторно пребројување. Јас верувам дека постои сериозен сомнеж во целиот изборен процес, така што повторно пребројување на гласовите нема да одземе многу време. А знаете дека досега тоа не се случило, рекаунтинг, не се случило во независна Македонија. Во Македонија не се случило, а се случило во сериозни држави и демократи. Зашто не се случи во Македонија, која воопшто не е сериозна држава, жал ми е што морам да го кажам. Што го базирате врз основа на фактот? Врз основа на големиот број нерегуларности, кои секоја за себе може да биде помала нерегуларност, меѓутоа кога имате огромен број нерегуларности, тогаш имате една голема нерегуларност. Огромен број мали нерегуларности прават сериозна нерегуларност. И во таа смисла, доколку тоа не е можно или не се прифати, дозволете ми да ве подсетам дека ние имаме над 37.000 неважечки ливчиња во овој изборен процес. Наши набљудувачи тврдат дека за неважечки ливчиња се огласувале и ливчиња на кои недвосмислено е изразена волјата на гласачот. Значи, немате вие за окружување на бројката 2, да речеме, и логото на партијата на бројката 3. Туку и, да речеме, такви биле дел од неважечките ливчиња што ги прогласувале избирачките одбори. Такви извештаи имаме од најмалку 5 бројања на гласањето, така што, доколку ова не се направи, тогаш јас верувам дека е сериозно потребно да се пребројат гласовите во барем 2 изборни единици. А секако да се направи ревизија и пребројување на неважечките ливчиња. Вештачење се види дали се стопенкало, дали е... Правно вештачење, тоа со еден поглед се прави, брзо оди тоа, повторно ако немаат ресурси, ќе им позајмиме ресурси, имаме во цивил доволно контакти и доволно искуство, доволно познавање на нова материја. Да. Не мора гонг да биде, гонг ке кошта пари за да го викнеме тука да се врати со авионот Загреб. Ние можеме тоа да го завршиме, а доколку сакаат, можеме и тоа да ги честиме една авионска карта за наш експерт и од Хрватска, ако нам толку не ни веруваат, и ќе им го дадеме тоа на Државна изборна комисија и на цела Македонија, не е проблем. Секако, тоа мора да се направи. Значи, неважечките ливчиња мора да подлежат под една сериозна, по-сериозна ревизија. Понатаму, бараме од ДИК да овозможи увид во работата на оваа институција. Доколку дојде до пребројување или ревизија на неважечките ливчиња, бараме оваа институција по закон да ни овозможи увид во тој процес. Исто така, сакаме да имаме увид во неважечките ливчиња. Сакаме да ги видиме. Да, и сметаме дека имаме право, според законот, како невладина организација која е акредитирана за следење на изборните процеси, бидејќи сме организација за човекови права, според законот, според зборниот законник, ние сме организација која во целост се совпаѓа со законските ингеренции, односно имаме право да бараме акредитација и таа акредитација да използуваме до крај. Тоа значи бараме увид во изборниот материјал. Имаме сомнежи дека во изборниот материјал се наоѓаат сериозни грешки. И тоа бараме да ни биде дозволено. Не само нам, се разбира, не мора да бидеме ексклузивни, но за секоја организација која смета дека има капацитет, потреба да ги провери овие работи. Исто така, бараме прегласување на оние избирачки места во кои е констатирано сериозно кршење на гласачкото право и на изборните процедури.
ние имавме вчера ужасно голем број избирачки места во кои избирачкиот одбор се однесуваше потполно спротивно на изборните процедури. Во голем дел, бројот тие избирачки места се работеше за незнаење, меѓутоа во еден известен број се гледаше дека избирачкиот одбор е под партиски диктат. Имавте ситуации во кои избирачкиот одбор се ги менуваше местата со партиските наблюдувачи, при што партиските наблюдувачи потоа водеа ја следеа евиденцијата на гласачите и потоа се фрлаа на агитација, односно мобилизација на гласачи. Понатаму, имавме случаи нотирани од нашите наблюдувачи во кои се вели дека членови, одделни членови на избирачкиот одбор агитирале, односно им сугерирале за кого да гласат на гласачите во самото гласачко место. Мислам, колку и да звучи фантастично, тоа сепак се случуваше токму вчера. И исто така ние бараме да се поведе итна анализа и истрага за работата на Државната изборна комисија и на сите нејзини тела, и откако тоа ќе се направи да се спроведат итни реформи во оваа институција. Новаковски кажа, одговорноста мора да ја поднесат луѓето таму, затоа што не веруваме дека се работи само за јавашлак и незнаење. Аха, намера. Не може да толку кажа, многу случајности не може. Критика до ДИК, ама каже и до невладните организации кои што биле многу гласни порано и многу брзо ги сообштувале резултатите, сега молчат. Е, сега да не ги споменуваме затоа што требаше да има нивни представници тука, биле многу зафатени. Дерала, спомнавте дека добро, ова се големите, крупните работи. Во многу гласачки места немало и услови за да се спроведува гласањето. Спомнавте случаи вчера при пресконференциите, недостаток на грејење. Многу граѓани се жалеа на дека пултовите биле прениски, дека со тоа била нарушена тајноста на гласањето. Што всушност можеме да констатираме вака, да заокружиме? Дали треба многу да се работи? Какви се тие коренити промени што ги и реформи што ги предлагате? Знаете што, добро се сеќавате на сите забелешки, секако дека ова прашање е многу важно. Што се однесува до техничките аспекти на опремувањето на самите избирачки места, знаете, на некому може би тоа ќе му изгледа како ситница, меѓутоа токму преку нив можете вие да дојдете до тоа како се размислувало во таа институција. Кога се размислувало, ајде ќе им го ограничиме чувството на тајност и на непристапност на гласачите, затоа што некој се сомнева дека има фотографирање на ливчињата. Вие морате да обезбедите поинаква логика. Не можете на сметка на правата на луѓето вие да зголемувате некаква процедурална безбедност. Ви се молам, вие морате како држава и како институција морате да им го обезбедите правото на глас на сите граѓанки и граѓани кои тоа право го имаат. И не можете да се вадите на тоа дека некој гласал, некој гласач слика, па вие ќе им ја намалите тајноста на гласањето на сите. Мислам, која таа логика? Да се разбереме, во кое избирачко место вие знаете дека постои некаква пристапност за лица со посебни потреби? Јас уште неам видено такво избирачко место во Македонија. Понатаму, вие имате ситуација во која владеачката партија вршеше сериозен диктат врз приватниот сектор. Приватниот сектор во текот на вчерашниот ден не има возможи на сите своји работници да излезат од работа достоинствено, се подготват за гласање, да појдат до дома, се одморат, да размислат малку и да отидат на гласање. Секоја нормална земја, приватниот сектор, без оглед на тоа дали има потреба да работи во недела, ќе има возможност на своите работници да го направат тоа на достоинствен начин, а при тоа да не им ја намали надницата. Тоа е многу нормално. Меѓутоа, тоа не се случи. Напротив, имате вие друга ситуација во која попречувањето на гласањето е масовно расширено и во тоа соучество имаат и компаниите. Ние како организација веќе објавивме неколку такви случаи. Никола Спасов, рейтинг.
Рейтинг беше агенција за истражување на јавно мислење, која што, според ова што го имаме како симулација сега, речи си во детали, микроскопски, ги погоди не само резултатите и разликата помеѓу големите партии ВМРО и СДСМ, туку ги погоди и бројот на мандатите. Исто така, погоди дека голем дел, се споменува бројка некаде околу 50.000, од албанските гласачи ќе се определат за Социјалдемократскиот сојуз, односно за опозицијата. Да го слушнеме Никола Спасов в разговор кој ще трае 10 минути. Радиовизија. Реклами. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигналот за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Вемачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Се зборува дека првата тура била од куќата. Крали Марко, верни на традицијата и квалитетот од 1924 година. Не само на нови избори, при сите избори и објавата на изборната прогноза сама по себе е носи голема одговорност. Овие избори би рекол дека таа одговорност беше поголема од две причини. Прво, затоа што овие избори беа вистински тешки за прогнозирање заради новите трендови, особено во албанскиот политички блок и тенденцијата за прв пат да има гласање помеѓу етнички, значи етнички заедници, односно етничките албанци да гласуваат за македонски партии. И второ, секако заради тоа што, заради фактот што во 2014 имавме едно искуство кога имавме неточна изборна прогноза. Но сепак јас останавме доследни на тоа за сите избори да имаме објавено анкета. И со оглед на искуството кое што имаме од минатите години и собрано во овие 10 години колку што работиме, сепак одлуката дека треба да се обиде таа анкета и не беше толку тешка. Она што особено ме радува е дека анкетата, како што сами казавте, беше многу прецизна, а таа методологија која што би рекол дека овој пат ја усовршивме конечно, дава одлични резултати. Со пликовите, со анонимноста? Едниот фактор е секако тајноста на при собирањето на податоците. Факт е дека во услови на власт како што имаме во Македонија, стравот од изјаснување беше секогаш повисок. Тоа е едната методологија со која што го елиминиравме стравот, меѓутоа и изборот на примерокот, како и политичката репрезентативност на самиот примерок, односно обезбедување на рамноправно учество на различните испитаници од различна политичка припадност, беше исто така многу, многу битен детал или индикатор. Модерен термин и во светот, а и кај нас во предизборијето беше срамежливи гласачи. Се покаже дека тоа во Македонија не врови или не постои? Да, тоа е туришај во Англија се вика, или скриениот глас. Тоа е суштината на каде нашата анкета мисламе да се разликува што стана. Дека што ние успеавме преку овие две методологии практично да го сведеме тој процент на минимум. Односно не на минимум, речи си на нула практично со резултатот кој го добивме. И тоа е најголемиот предизвик реално во политичките истражувања. Како да вистински процените кој
можниот глас за пред се опозицијата. И тоа не е проблем само кај нас, проблем е секаде, видовме низа промашувања и во регионот Бугарија, Хрватска, па и во САД, нели, од светски агенции. Фактот кој што станува како проблем е тоа во која мера можете да ги предвидите или да ги прогнозирате оние гласови кои што се скриени гласови на некој начин. И мислам дека овој пат успеавме тоа многу прецизно да направиме, верувам дека со оваа методологија која што сега на некој начин ја усвоивме и дизајнирафме, мислам дека ќе го правиме тоа и во иднина доста прецизно. За оваа анкета би рекол речи си да нема такво нешто. Во минатото не се случувало околу малите партии да имаме проблем, преце затоа што таму статистичката грешка е многу, многу поголема и то во тој случај се случува да вие не може да го прогнозирате резултатот на малите партии во споредба со тоа што вистински ќе го добијат, бидејќи едноставно се малку застапени во самото истражување. Во овој случај не го немавме тој проблем. Оно што го видов како малку поголемо отстапување е резултатот на ВМРО за Македонија, каде што ние прогнозиравме околу 4% од гласовите дека тие освоја 2:1. Меѓутоа, каде останалите партии беше отприлика од плюс-минус 1%, што е веќе многу, многу прецизно со оглед на тоа дека статистичката грешка е околу 3% на ваков тип на истражување. Што значи дека ова е попрецизно од самата статистичка грешка. Во оно што другите агенции можеби не го прогнозира, а ние успеавме да го процениме, тоа е бројот на албански гласови кои се некаде околу 40 до 45 000 за СДСМ нови избори и толку отприлика и беше нашата прогноза. Односно толку го сметавме тој глас во таа анкета која што ја објавивме. Личност партија. Обично секојаш лидерот на МРДП имаше висока или повисока, доста повисока од другите лидери повисок рейтинг, а партијата не го следеше. Таа предност која што Груевски имаше пред Заев, значително да речеме во ние истражувања во изминатата година, а од истражување во истражување значително се намалуваше. И да бидам искрен, на последните анкети веќе беше речиси изедначена, што значи ако тоа е еден од индикаторите кои што се најчесто се рефлектира и на рейтинзите, во овој случај беше прилично така. Може би се на се за процент или два од вкупните гласачи, Груевски имаше повисок рейтинг од Заев, слично колку што беше и слично колку што е исходот од изборите. Пред со позитивната кампања кога опозицијата ја започна доста силно, успеа да се промени таа перцепција, успеа и самиот лидер на опозиција да привлече доста позитивно мислење кај себе. И меѓу македонскиот блок, но значително позитивно мислење меѓу албанскиот блок. Ние имавме податоци кои говореа дека тој ужива значително повисока доверба, речиси двојно од Али Ахмети и дури меѓу албанските гласачи, а од мен Дохтачеви 2,5 пати поголема доверба. Зошто се случило? Зошто албанците гласа? Дали заради тоа што не го сакаат Груевски, го сакаат Заев или не го сакаат Ахмети или сето тоа заедно? Би рекол склоп на неколку фактори. Прво мислам дека се случи нешто што е спектакуларно на една политичка сцена, особено во Македонија, да етничките албанци ги надминаа етничките бариери со цел да казнат или испратат порака на своите политички лидери и на Груевски. Мислам дека пред се за ова придонесе самата ДУИ, која што до крај остана на некој начин верна или до крај остана во коалиција со Груевски покрај тоа што знае во која мера албанците се против таа власт на Никола Груевски. Мислам дека најголем губитник од овие избори е токму ДУИ и Али Ахмети, бидејќи направија многу погрешна процена за до крај да останат во коалиција со ВМРО, кога најголем да преку 92-3% од албанското население беше против, силно против Груевски и неговата власт. И тука мислам дека се случи едното прекршување, а второто сепак мислам дека со реториката на заедништво, со новата стратегија на внесување на се повеќе албанци во редовите како Мухамед Зекири, Едмонд Адем и така натаму во СДСМ и на некој начин искрената заложба на Зоран Заев за тоа негов концепт на едно општество успеа да убеди значителен процент на етничка албанци дека може би овој пат вистински треба да се гласа за опозицијата. И трето што секако во услови на многу слаб ДУИ, да речам срозена ДПА, се остави доста простор за слободен албански глас кој што на крајот отиде кај СДСМ, затоа и самата беса мислам дека е вистинско изненадување на овие избори со би рекол одличен резултат. Малку е специфичен, малку повеќе донтовиот метод, така да не речеме комплициран за сметање.
Дали представуваше тоа проблем, например, по изборни единици? Дали ова што се случи сега е тоа што целосно го предвидовте? Може би во... Не ги обявихме воемна с мандатите, меѓутоа ценевме меѓу 1 и 3, според она што имавме меѓу 1 и 3 мандати разлика во корист на ВМРО. Да, по мене последните информации се говорат дека е тоа два пратеника разлика, ако не се промени нешто во ДИК, сега немам информација дали веќе има некои нови вести од таму. Така што во принцип Донтовиот модел е тежок за проценка, меѓутоа во основа ги фаворизира големите партии и секогаш им одзема на малите партии. Работата е што кај тој модел се случува да за многу мала разлика, значи за само стотина гласа може да се доби или изгуби пратеник. И тоа е нешто што самите анкети многу тешко го мерат. И од таа причина се вели дека не секогаш, ако немате минимум 1000 испитаници по изборна единица, е паметно да се прогнозираат изборните резултати по изборни единици, односно мандати. Оно што сега се случи, и тоа е резултат на Донтовиот модел, е тоа дека албанците заради раситнетиот глас кој што го има, прилично изгубија цели 7 мандати, ако добро видов на крајот на пресметката. И тоа е баш таа причина, бидејќи сега помалите партии практично фрлуваат поголем број на гласови во Бунаш, што се вика. Исто така интересна тема беше и Америка. Повеќе електорски систем, повеќе гласови освојио еден, а изборите ги добиваат друг. Можно ли е такво нешто и кај нас? Например, ако разликата е само 7-8-10? Да, абсолютно. Донтовиот модел тоа го дозволува. Иако јас не се сеќавам во понова историја, барем јас колку што работам по политиката, да имало таква ситуација. А во Америка тоа е повеќе можно и тоа се случи, тој модел малку повеќе го дозволува тоа, бидејќи таму има коледж гласови. А сега исто на избори многу лесно можеше да се случи. Од она што го сега добив јас како информација од ДИК е дека практично за некои 70 гласови во изборна единица двојка и за некои можеби 200 гласови во изборна единица 6 може да се случи во МРО да има еднакво или еден пратеник помалку од СДСМ. Што значи дека немаше се промени во вкупниот глас со однос, отрече си ништо, меѓутоа ќе се сменеше драстично сликата во мандати и со тоа е богами иднината на тоа како ќе се развиваат настаните. Во услови на многу тесна битка, како што беше ова, се е можно и може да се варира плюс до 3 минус мандати, рече си на идентичен резултат. Ако има водредни избори, дали тоа го следите? Како се одразуваат после вакви тезишни избори, после ваков резултат и евентуално неформирање на влада, ако има многу скоро вонредни избори, какви се искуствува? Па ние, за сега, јас не се сеќам дека сме имали нешто слично и ќе биде многу тешко да се каже. Факт е дека ако изборите бидат во рок од 3 месеци, нешто слично како што се случи во Хрватска, да речеме, овие резултати може да имаат значителни влијанија. А едната можност е да сега веќе пред се најголем дел од граѓаните не се убедени во лесната победа на ВМРО-ДПМН. А би ако ја следите политиката, знаете дека ВМРО-ДПМН буквално остана на власт 10 години пред се заради митот на непобедливоста. А сега тој мит е значително срушен во споредба со претходно и мислам дека е можно да се одрази драматично и на нивниот прилично стабилен глас од 450.000 гласови. Тоа е едната ситуација, меѓутоа исто така од друга страна прашање дали пак СДСМ ќе може да смета на истата поддршка од албанските гласачи кои што можеби сега во новонастаната ситуација ќе се одлучат да дадат поголем број на гласови на БС или на новите партии кои што се реално свежи и да не се една промена во албанскиот блок. Значи очекувам дека ако има нови избори може да има доста претрубаци, иако самите партии во голема мера ќе го задржат онаа гласачкото тело кое што го имале. Но, бидејќи искуството покажува дека перцепцијата за тоа кој ќе биде победник, значително го менуваат и самиот глас на изборите, можеме да очекуваме и значителни промени во резултат. Нокен експрес на канал 77. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. SMS контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Назад сме во Ноќниот експрес, наш гостин Џабе Берала од ЦИУ. Да видиме малку пред да дадеме финале на разговорот, што одговорија нашите слушатели, читатели и гледачи на нашите квиз прашања. Најмногу гласови на парламентарни избори на една коалиција или партија во Македонија се освоиле во
0% одговориле 2008, 50% 2002, да, 50% 2014 година. Тоа е втор резултат. На прашањето на кого не му е место во ова друштво, баравме на трапници, тоа е партии кои што не освоиле мандати, но нашите твитерџи... По инаква логика. Малку по инаква логика, 75% за ВМРО ДПМН, 0% СДСМ, 8% ДУИ, 17% достоинство. Чекай да видиме кои се другите резултати. 33% ова се други прашања. На прашањето кој ќе ја формира и новата влада, да, 18% СДСМ и ДУИ велат, 55% ВМРО ДПМН и ДУИ, а 27% ВМРО ДПМН БЕСА и ДУИ. На прашањето кој е најголем губитник на вчерашните избори, а кој победник, СДСМ 33% одговор, 42% ВМРО ДПМН, 25% ДУИ ги сметат за најголеми губитници. И уште нешто ни пратија од уредништото. Да видиме. А ова е... Не, тоа е истото. Па, отприлике, тоа е сублиматот на размислувањето на нашите читатели, гледатели. А локалните избори 2017 ќе покажат дека Македонија, во Македонија гласачот е како македонската фудбалска репрезентација. Игра добро 80 минути и до 90-та прима 3 гола. Што сака да кажа? Има уште еден интересен твит. Ернесто вика, време е да се формира партија за преселба и да има најголема излезност од државава. Како се кисело, весело. Џабир, кажа неколку доста радикални се овие барања. Се надам дека ќе успеете да се изборите. Има ли простор до локалните избори кои што сега според новата законска процедура треба да се одржат во мај? Така. Има ли време овие работи што ги бараат и странците, што ги бараат вие? Поготово фокусот на Државната изборна комисија и на другите институции кои што го обслужуваат, кои што го спроведуваат овој процес, да се, како да ви кажеме, да се оправат. Значи, нашите барања, освен тие што се однесуваат на истрагата за одговорноста на Државната изборна комисија и релевантните органи кои се во врска со изборниот процес, сето тоа може да трае најмногу недела, дена до 10 дена. Така што не се грижете за тоа, не за реформите, зборувам за другите работи што треба да се реформите, да, знаете што? Реформите требаше да започнат со првиот ден, кога првиот подпис на четворицата лидери беше ставен на 2 јуни во 2015 година во Пржино. Реформи, Државната изборна комисија, судството, медиумите, сите други области кои требаше да бидат регулирани во според што се потребни за здрав изборен процес. Имаше доволно време, ние веќе да имаме разработени институции во рамки на реформите кои требаше да се спроведат. Зборуваме за тоа дека ние имавме процес политички во кој видовме само обструкции, цело време обструкции, одвај се формираше специјалното јавно обвинителство и покажа на сите во Република Македонија дека сепак функционираат институциите само тогаш кога таму има луѓе кои сакаат да работат. Значи, ако специјалното јавно обвинителство беше можно да се формира и тоа да работи вака, на овој начин, со луѓе од постојниот систем, наспроти сите обструкции кои да работи председателот, па да, тоа ја ви го кажувам. Значи, може и било која друга институција да работи. Специјално јавно обвинителство вам ви изгледа како радикално нешто? Не, зборев за... Тоа е една многу обична, нормална, убава институција за преборување, која што нормално не се случи, работи, да. А ние ја сметаме колку посто од населението во Македонија смета за нешто фантастично. А зошто? Заради тоа што работи нормално. Така треба да функционира една институција. Значи, сакате да кажете, нашите барања се радикални затоа што бараме исполнување на гласачкото право, едно од фундаменталните права за гарантирано со Устав, тоа што бараме да функционира
Уставот радикални во однос на другите организации кои што не бараат такво нешто, не спомнуваат ништо, па дури партиите не го спомнуваат. Не можете да видите, партиите се една работа. Ние многу често сме биле први, а потоа партиите го следеле тоа што ние сме го кажале. Тоа што најбрзо излегуваме надвор со извештаи е заради тоа што не се обидуваме нашите извештаи и ги завиткаме во дипломатски обланди. А не заради тоа што тоа не може да го прави никој друг, а ние сме брзи Гонзалес, мислите? Не. Не сака. Не, ние сме само уште една група, организирана група граѓанки и граѓани во невладина организација, која при тоа, можам да ви кажам, има можеби најмалку ресурси што се однесува до финанси, најмалку ресурси што се однесува до број на луѓе, ама изгледа имаме најмногу срце. Кои се очекувањата за до локалните, локалните ке се промени нешто, или ова е... Значи, повторно, зависи од политичката волја, Столе. Зависи од политичката волја, дали некој во оваа земја... Знае дали некоја институција досега ме вклучи вас во процес на донесување на регулатива? Дали беа проактивните институции? Не само вас, зборувам за секторот, за невладениот сектор кој што работи, кој што ги следи овие. Како... Дали се прашувате? Дали ги користат вашите информации? Посредно вклучени во политичкиот процес во Пржино, заради тоа што во еден момент, особено меѓународната заедница, свати дека тоа што ние јавно го соопштуваме е... има некаква тежина. Посебна ситуација. Дали Пристесо за правда, например, некојаш ви побарало? Дали Државната изборна комисија некојаш ви побарало? Не, ние ја побаравме, го побаравме Министерството за правда во неколку наврати, при што ни беше одговорено дека и онака прашањата за кои ние би дискутирале со нив не се во нивен домен, туку се во домен на други институции и министерства, во ред. Државната изборна комисија, можам да ви кажам дека имавме еден не толку официјален контакт на самиот почеток после реформата, според која се прошири. И од тогаш нашата комуникација е на ниво на комуникација на организацијата со помошниот персонал на оваа институција, нешто малку преку имејл, во претежно во една насока се разбира. Благодарни сме што и наспроти нашиот не премногу нежен вокабулар во кој ги спомнуваме, сепак сме благодарни што ни дадоа овај акредитација. Мислам дека тоа може да се случи да не ви дадат тама работа. Тоа спаси доста ситуации, овај непријатни ситуации. Како и да е, ние за жал не добивме. Дали треба се разговора, еве да го привршуваме разговор, дали треба се разговора пак или тоа е веќе затворено прашање, дек да биде концепирана како порано, да работи само кога има избори, или да биде вака орган кој што има редовно вработени, чиновите се редовно вработени. Па има и или тоа е затворена работа тоа. На пример, собирањето на Не, кое е мислењето ваше како цивил? И било што друго што кај што се собираат потписи на граѓани овластено е сега работа на ДИК со новите закони. Да, па тоа во Австралија кажуваше господинот кој што беше гостин тука, Александр, вели тие луѓе ги користат за, на пример, организација на гласање во собрание на акционери на некоја компанија. Значи, професионално ги ангажираат. Така, така и нас сме гледале, кутиите на ДИК се рентаат за разно разни избори, ама нешто друго повеќе од тоа. Да. Знаете што наумов и се рачини? Ние од 2011 година бараме од системот да направи реформи во Државната изборна комисија соодветно на професионалните стандарти. Значи, ние не сакаме да видиме Државна изборна комисија таква каква што е трагикомична, која е срам за нас како граѓанки и граѓани, да отидеме некаде во странство или да ни дојде амбасадор. Мене лично малку ми е непријатно кога морам да раскажувам или да одговарам на прашања кои се однесуваат на тоа што се случува. Мене ми е непријатно ми е. Наспроти тоа што може да напише еден сталак на власта за микрофон, нели и нив ги викаат новинари.
мене ми е многу важно да се знае дека ние како организација притискавме за професионализација барем делум на Државната изборна комисија и благодарение на тоа имаме сега 9 члена на Државна изборна комисија во која тројца се експерти. Ние притискавме за тоа. Иако тоа се само 30% од да барањата што ние ги имаме, да, како не владеци. Чекор, битен чекор може да биде. Баравме тотална професионализација на Државниот изборен Државната изборна комисија, ако треба да постои така, меѓутоа ако вака одат работите, зошто да трошиме толку многу народни пари за институција која не може да преброи 1,1 милион гласови? Иако во јавноста има некакви сомнежи зашто да не биде таа институција доблесна и каже добро, сакате да ги пребројиме, сега ќе ги пребројиме. Отворете во Албанија дури пред 2-3 години која беше ваква ситуацијата, да, во општеството, речи си пата беа двете политички опции, имаше и камери на гласачките, да, места и јавно пребројување пред камери во живо на гласовите. Имаше така. Дали е до толку нарушена довербата во изборниот процес кај нас? Може ли и такво нешто да видиме? Видете, ако имате вие толку многу гневни граѓанки и граѓани кои велат ме имаше пред 2 недели во избирачкиот список, луѓе дури со солзи се забележани. Луѓе со солзи излегуваат онака гневни и расплакани затоа што не им беше сеедно кога гледаат дека државата им го крши гласачкото право. Знаете, не се сите луѓе под таков притисок да мораат да го продадат под таков притисок во смисла на економски и политички, да мораат да го продадат гласот да за 500 или за 1000 денари. Мислам, тоа се тажни состојби. Мислам, ја никогаш не би можел да помислам дека некој што примил 1000 денари за својот глас, дека би требало да биде казнет. Но тоа што ги дава, треба сериозно да биде казнет. Ере, да ја видиме карикатурата. Карикатурата, Джабир, можеш да ја видиш. Да, са, интересна е карикатурата. Само, како беше тоа? Премногу... имам подолга коса. Ова е... Многу се некако намаче нешто од изборите. Бо е многу добро. Фантастично. Като ви е спомил, ќе можеш да си отпечатеш и да си... Ја надрсом беше премногу... И тоа ќе примерувам. Од четвртал, премногу млад за стар, премногу млад за смртта, премногу стар за рокерот. Така, да. Ќе ставам на визит карта. Интересно е само која слика е корисна, вероятно... Ти текне, не е битно дека добро се фати. Да, би сакал да знам и од која фотографија е. Тоа е Джабир Дерала, Цивил. Благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. Добро е да се биде во студио кое на радио кое е слободно. Да. На што ве асоцира коалиција? Зборот коалиција. Ова се брзо зборки, асоциации, зборот, победа, зборот, пораз. Тоа беа денески интереси, такви ситуации, меѓутоа, повеќе за политичари. Не фативте, не... Повеќе се за политичари. Повеќе се за политичари, затоа победа. Значи, сите се победници. Политичарите се како мачки, како да ги фрлиш? Пак на јас. Да. Така е, тоа е. Океј, мислам дека е време да завршуваме. Се надевам дека тие работи што ги побаравте и ќе ги реализирате, да повториме, Цивил бара пребројување на сите гласови и проверка на неважечките ливчиња, односно неважечките гласови. И прегласување во избирачките места во кои се забележани сериозни кршења на гласачкото право и изборната процедура. И да повториме, јак не е на капацитетите на Државната изборна комисија и сите оние институции кои се поврзани со изборниот процес. Слушавте Ноќен Експрес, ќе на слушате повторно идната среда од 21 часот, а репризните изданија слушајте ги за време на викендот веднаш по стадион. Пријатно.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева. Продукција Канал 77, декември 2016.